Сакаш за Добра ви вечер, добре дојдовте во последното коло на Лото 7 за оваа година. Да се надеваме дека со убаво ќе ја испратиме оваа 2023, поточно со седумка вредна над 55 милиони 300 илјади денари, а тоа претворено во евра е близу 900 илјади евра. Ви посакувам среќа на сите вас кои што ја предизвикавте истата и сте дел од ова вечерашно лото извлекување. А пред да започнеме, ќе упатам поздрав до овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето студио. Добро вечер за вас. Добре ни дојдовте. Госпоѓа Елена Стемановска Тортовска, вечерва во улога на претседател. Елена, го имаме ли она зелено светло? Така, значи и оваа вечер сѐ е подготвено, останува само да ве поздравиме за последен пат во оваа година, но не и понатаму. Имајте среќа и оставаме на вас. Така, да се надеваме дека вечерва ќе славиме, нели, за најголемата добивка. Најпосакуваната премија во Македонија вредна близу 900 илјади евра. Одиме со џингл, останете со нас. Ајде сите заедно да се информираме за уплатата и фондот на добивки за вечерашното 104-то коло, а вкупната уплата е 7 милиони 670 илјади и 10 денари. Рекордна уплата. Има одиграно 255 илјади 667 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 835 илјади и 5 денари, а фондот за седумка над 55 милиони 500 илјади денари. Топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето може да започне. Да видиме кој ќе биде првиот извлечен број за вечерашното 104-то коло, последно за 2023. Првиот вечерашен број е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Да видиме како ќе продолжиме. Вториот лото број е бројот 19. Го извлековме бројот 19, 6 па 19. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 21. Го извлековме бројот 21. 6, 19, 21. Во исчекување сме на четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 14. Го извлековме бројот 14. Запишете го бројот 14. Веќе имаме добивки со четири погодоци над 200 четврки. 300 денари изнесува оваа добивка. На ред е следниот број, да видиме каква промена ќе направи петиот извлечен број, а тоа е бројот 8. Многу добивки со четири погодоци, 23 петки. Одиме понатаму, на ред е шестиот број. Шестиот број е бројот 15. Го извлековме бројот 15. Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Ова е последниот извлечен број, а тоа е бројот. Тоа е бројот 13. Го извлековме бројот 13 и овој број ни донесе уште неколку шестки, многу петки, многу четворки. Како што гледате, седумка вечерва нема. Останува да ја чекаме најголемата премија во некое следно коло. Ова се извлечените броеви: 6, 19, 21, 14, 8, 15 и бројот 13. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 8, 13, 14, 15, 19 и бројот 21. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека имаме неколку шески, поточно седум шески, со вредност од 113.713 денари. Со пет погодоци имаме 277 добивки со вредност од 1916 денари и со четири погодоци имаме 3939 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 56.400.000 денари, над 900.000 евра. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Не заборавајте дека секоја среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Ваша задача е да ги уплатите своите седум среќни броеви, да ја предизвикате среќата. Можете тоа да го сторите во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија или онлайн преку нашата веб страна лото.мк. Ајде да го погледнеме тој рекламен спот кој што е наменет за празниците кои што ни претстојат, па потоа имам уште една информација за вас. Среќни празници со игрите на среќа на Државна лотарија. Така, среќни празници со игрите на среќа на Државна лотарија. Ќе ви посакам среќа во понатамошните наши изданија. Не заборавајте дека само на таков начин можете да станете добитник на нашата најголема премија, над 900.000 евра. Е, сега сакам да ве потсетам и дека на megawin.mk имате нова наградна игра. Забавувајте се со новогодишниот календар за позабавни и побогати празници. Значи, се до 19 јануари, поточно заклучно со 19 јануари, сите регистрирани и нови учесници во игрите на среќа на megawin.mk имаат нова можност за големи награди со учество во новата наградна игра Новогодишен календар со вкупен награден фонд од близу 5.500.000 денари. Значи, ќе се собираат символи и на тој начин можат сите учесници да се впуштат во забавни авантури до освојување на некоја од вредните парични награди. Она што е интересно е што може да се освои повеќе од една награда во рок од еден ден, но исто така доколку некоја од наградите планирани за тој одреден ден не биде освоена, истата ќе биде извлечена по пат на лотарија. Многу повеќе информации можете да најдете на megawin.mk, затоа регистрирајте се уште во овој миг, доколку не сте се регистрирале, се разбира, и видете што се ви нуди оваа нова онлайн платформа на Државна лотарија. Моментално новогодишен календар, но тоа не е се. Можете да се впуштите во забавата со играњето на онлайн игри на среќа. Секако не ја заборавајте нашата инстант лотарија. Минатото коло ве потсетив дека имаме нова серија од најатрактивниот инстант лос, Макси Златна рипка. Знаете дека рипката ви носи можност да освоите 1 милион денари, така што, ете, можете да отидете да ја побарате својата среќна грепка во најблиското продажно место на Државна лотарија, се разбира, и да ја предизвикате среќата токму со оваа наша најнова инстант игра Макси Златна рипка. Кога веќе сум кај инстант лотаријата, не можам а да не ве потсетам на нашиот лос Доме сладок доме, лос кој што ви нуди шанса да освоите стан во Скопје. Дали е возможно да се освои стан во Скопје за само 100 денари? Би кажала да, со Државна лотарија, поточно со игрите на среќа на Државна лотарија. Ете така. И мислам дека пополека стигнавме и до нашата втора игра Џокер, но пред да го погледнеме оној краток џингл, можеме да го погледнеме рекламниот спот кој што е наменет за megawin.mk. Не од тие. Тука сме за новогодишниот календар. Момци, нема потреба да барате тука. Новогодишниот празничен календар е на megawin.mk. Го добивате бесплатно и ќе ви носи награди секој ден. И стигнавме до џокерот. Можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 841.140 денари. Фондот на добивки е 420.570 денари. Вечерва, драги мои, нашата џокер премија ќе изнесува над 1 милион 30 илјади денари. Па, можеме да започнеме. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните џокер броеви. Во главното извлекување имавме неколку шестки, да видиме тука што ќе имаме, односно како ќе стоиме со среќата. Извлекувањето заврши. Ова се броевите. За почеток запишете го бројот 6. Првиот број на џокерот е бројот 6. Вториот број на џокерот е бројот 9. Продолжуваме со бројот 7. Па запишете го бројот 4. Претпоследниот број е бројот 7. И како за крај запишете 0. 697470, 697470, вака гласи вечерашната џокер комбинација. Да видиме како стоиме со среќата. Како што гледате, со четири погодоци имаме девет добивки со вредност од 6146 денари. Со три погодоци имаме 52 добивки со вредност од 1064 денари. Со два погодока имаме 475 добивки со вредност од 116 денари и со еден погодок имаме 4800 добивки со утешна вредност од 30 денари. Во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 милион 90 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите, се разбира, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Тука некаде ќе ви се заблагодарам за вниманието и ќе ви закажам следна средба идната година. Значи, ќе се видиме во среда во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Нормално ќе ја искористам приликата да ви ја честитам новата година, да ви посакам пред се многу здравје, многу радост, многу насмевки, многу убави мигови во новата година и, се разбира, многу среќа со игрите на среќа. До видување, поминете си најубаво каде и да славите. Чао, чао!